За смрт во сообраќајка, Струмичкиот суд пресудил 6 месеци затвор. Толкава казна му е изречена на тамошен таксист, кај кого е утврдена вина за случајна сообраќајна несреќа во која жртва е Дарко Ромевски од делчевското село Вирче. Казната од само половина година затвор за мајката на Дарко, која засекогаш останала без своето дете, е срамно ниска и таа смета дека правдата за нејзиниот син не е задоволена, а државата ѝ го ускратила и правото на жалба. Но бидејќи не бевме задоволни ние, бевме на суд во Струмица. Судот одлучи вака. На обвинетиот му изрече казна затвор од 6 месеци. Значи, немавме ние право на жалба, бидејќи имаше право на жалба само јавниот обвинител, но тој не се жалеше, бидејќи не беше негово дете. Дополнително, на душата на мајката ѝ тежи и фактот што и по една и пол година од фаталната несреќа во која загинал Дарко, возачот на таксито и понатаму е на слобода. Но тој уште е на слобода. Уште си вози сопственото такси возило, а мојот син гние под земјата. Што и како понатаму, мајката не знае. Синот го изгубила, а правдата, тврди, не ја добила. И останала само болката и црнината која ќе ја носи цел живот. Фаталната несреќа која оваа жена од Вирче ја оставила без дете и надеж се случила на 28 јули 2017 година на патот Струмица — Ново Село. Струмичанецот го возел своето такси возило, а Дарко трактор кој според судскиот записник не бил соодветно обележан и осветлен.